Јавното претпријатие Стипион интензивно работи за безбедност во сообраќајот. Периодот е започнато рачно и машинско обележување на хоризонталната сигнализација, улиците и пешачките премини. Најпрво крстосницата и главните улици во населба Сење ќе се обележуваат, а потоа ќе се продолжи и со работа во населбите Баби, Дузлак, Автокоманда и во централното градско подрачје, посочи директорот на јавното претпријатие Стипион Панче Стефановски. Со цел поголема прегледност и безбедност во сообраќајот, јавното претпријатие активно започна со рачно и машинско обележување на хоризонтална сигнализација, улици и пешачки премини. За почеток се обележуваат главните улици и крстосницата во населба Сењак, па етапно ќе се влегува во населбите Баби, Дузлак, Автокоманда, како и кон централното градско подрачје. Посочија дека обележувањето на хоризонталната сигнализација се врши во вечерните часови, со цел да се обезбедат услови за работниците да се намали изложеноста на сонце, а воедно и да се намали фреквенцијата на автомобили. Обележувањето се врши во вечерните и ноќните часови, поради поголема безбедност на работниците, како и подобрите временски услови и помалата фреквентност на возила во тие часови. Во исто време започнавме со изведба на успорувачи на сообраќај или легнати полицајци, народски кажано. Веќе се готови кај училиштето Коле Нехтенин и во населбата Караорман, а во следниот период ќе се изведуваат и во населбите Чардаклија, Балканска, како и на други локации во градот. Истовремено се работи и со изградба на успорувачи во сообраќајот. Во изминатиот период се поставија кај средното училиште Коле Нехтенин во Штип и во населбата Караорман. Директорот најави дека во периодот кој следи успорувачи ќе се поставуваат и во населбите Чардаклија, Балканска и останатите локации во градот.